Нова епизода од Жешко Столче, со интересен гостин и уште поинтересен повод. Му викаме добре дојде на Жарко Димовски, пејач, актер. Актер, пејач, би почитал први повеќе, но нема врска. Ви благодарам за најавата, Столчето е малце Жешко на вистина. Но, ете, дава една убава топлина во моето тело, така да се загревам за твоите прашања, Никола. Пред се, извини што те прекинувам, да ти кажам едно браво за емисијата, многу е добро што се прави тоа. Редко во Македонија има вакви работи и ете баш ми е драго што токму ти го правиш ово што го правиш. Фала ти. Епа да видиме сега колку сме ги направили да бидат жешки прашања. Ајде. Во едно интервју ги кажеш дека уметноста е храна за твоја душа. Колку е лесно да бидеш актер? Па, колку што е тешко истовремено, толку е и лесно да бидеш актер, затоа што видим. Тоа е некако вентил, тоа е нешто што ете, јас кажувам дека тоа ми е дадено од Господ за да ги правам луѓето среќни или тажни, да му правам да им биде убаво. Така да ќе кажам, тоа што го работиш ако го сакаш, на вистина нема да ти биде тешко. Да не ги цитирам тие клишеја што викаат, најди го тоа што го сакаш и нема да работиш нито еден ден. Имам чувство дека не постои улога која не ти лежи. Вардарски пастови, жени пред нервен слон. Кажи ми, колку вложуваш во секоја улога и дали во некој од улогите си бил на вие? Па, секогаш кога се сретнувам со нова улога, прво сум на вие, значи, тоа го кажувам во многу моји интервјуа, дека секоја нова улога е како една трновита шума и тоа цело мора да се искастри, да се изора, па да се посади со семе, па да нипнат плодови, па за да преминеме на ти со улогата, така да тие двете што ви спомна се контра представи, т.е. контра во моите улоги, во едната глумам еден маргиналец, навивач на Вардар, еден да речеме алфа мажјак, а во жени пред нервен слом или некој што ја нарекуваат жени пред нервен циклус, нервозни жени, таму глумам, значи трансгендер, драг квин глумам таму. Значи комплетно глумам жена, можам да кажам. Се посветив на тоа многу. Тоа беше еден исклучително интересен процес и тежок за мене, затоа што голем дел од представата јас го поминував во процесот на 16 штикли, дамите ќе знаат што значи тоа. Така да го износив тоа така како што го износив, публиката кажа дека тоа е фантастично и јас многу сум задоволен. Значи да, сакам улоги, сакам најразлични улоги, сакам улоги кои што ме вадат надвор од комфорт зоната и мислам дека колку по-различна од мојот хабитус е самата улога, толку по-добро за мене и за мојата актерска хигиена и за моето духовно чистење. Кажи ми, екипата е рече си иста. Дали постои некој од колегите што не сакаш со него да се качеш на сцена? Па, сега за сега немам такво нешто, значи немам таков колега. Екипата да, иста е, но ете, јас имам таа среќа да гостувам и во други театри, да гостувам и во други представи, со други екипи, така да сега за сега немам таков непријател, со кој што не би сакал да се качам на сцената. А за гласовните можности нема да дискутирам. Кажи ми да наздравиме, како дојде тој проект? Тој е твоја нова песна, извади нов видеозапис? Да, тоа е нешто кое што, ете, се протега многу долго време во мојата кариера, уште од како дојдов во Скопје, значи цело време мене ми вика да почнам да се бавам со пеење, да почнам да правам и пејачка кариера, но ете, некако не го имав осетено да речам тој повик тогаш и ете, како што поминуваше времето, се повеќе станував сигурен дека треба да почнам и кариера како пејач и тоа го направив, значи песната ми ја направи Валентино Скендеровски, предлогот беше негов и еве сега за сега оди фантастично, се надевам дека за скоро ќе има и втора песна. А за некој време и албум. Оваа година е најлош, но за тебе не е така, а се оствари како пејач. Колку го посакуваш тоа? Па, како што спомнав, го посакував, одамна го посакував на вистина, затоа што ете, за себе јас не би сакал да бидам само еден, значи да не бидам само актер, само пејач, ги правам сите работи, значи се бавам со поврзани професии, со поврзани уметности долго време и како водител, и како синхронизатор, и како стендап комичар, и како пејач, и како тапанар исто така. Значи, сакам тие работи некако ги склопувам полека-полека да бидат независни едно од друга, а сепак многу да зависат. Така да убаво ми е да го правам тоа. Имам сознание дека за една нова година се пеел во Фиренца пред публика. Да, да. Кажи ми како беше чувството и од кајде се роди желбата за пеење? Па, таа желба кога гледам јавни настапи ми се случува многу често, значи се има случајно ете тоа што Фиренце имаше спонтан настап на некаква си клапа таму и застанав и спеав со нив неколку песни. Истото ми се случи пример и летово сега во Ровин,
Исто имаше човек кој што свири виолина и застанав со него спонтано, ја свиреше My Way од Frank Sinatra, застанав со него спонтано и ја испеав My Way. И тоа е многу добро затоа што ете некако мене цело време ми фали тој премиерски адреналин, кога има публика и кога знам дека на тие луѓе ќе им направам да им биде убаво, вклучително и мене ќе ми биде убаво. Знаеш, се случува таа хемија и некаква си кохезија, така да секогаш кога имам прилика за такви улични настапи да речам, јас не ја пропуштам таа прилика. Ветерот стана познат по тоа што му го поземи гласот на згодниот Омер во влюбениот Ерген. Ерген веќе не си, дали си влюбен? Влюбен сум, да, не сум Ерген точно. Тој проект, значи влюбениот Ерген, како што се викаше серијата, беше многу интересен. Добив една публика, една интересни фанови за кои што не очекуват. Значи, кај нас го има тој мит дека само бабите и тетките дома гледа, по старата публика гледа турски серии, но не беше така. Например, после ете представи, после Вардарски пастови, да речем, кога се дружевме со публиката во папок на комедија, во папок комедија, доаѓа, значи, не знам, женска публика од 17 до 27 до 30 години и поставува прашање не за представата, туку за серијата. Јас бе фасциниран, да ти кажам право, значи, на вистина, топло изненаден, пријатно изненаден бев, дека ете и таква публика гледа такви серии. Затоа може би треба почесто да се форсираат ете такви турски серии ако веќе мора, со таква поведра тематика, отколку некои што цело време се да му прикозат на комшијата и како да ти кажам, разбираш, цела таа трагедија што се случува. Значи доволно е тешко општеството во кое што живееме и времето, така да на телевизија треба некои полесни теми од тој аспект. Дали таа работа се исплати кај нас или е слабо плата? Па, еве можеш да видиш оделото што го носам, си го купив од последниот хонорар, се шалам, нормално. Се исплати, види, јас често викам дека јас не работам само една работа, значи само театарот. Јесте дека сите работи се поврзани кај мене, но се случува некогаш да работам и пет работи во еден ден. Значи од театар да заминам во радио, од радио во телевизија, од телевизија на снимање, па после пак во театар, тоа се веќе 3-4 работи. Така да, кога работиш константно, се исплати нормално. Кога сме веќе кај бракот, направивте свадба од сонништата. Чија беше идејата и кој е по-романтичен од вас двајца? Па вака се, значи не беше свадба, тоа беше само регистрација во Матично. Тоа се случи во Ровиња, беше преубаво. Навистина, романтичната идеја се случи некако од двајцата и од мен и од мојата сопруга. Свадбата од сонништата требаше да биде на 12 септември сега, но ја откажавме ради ковидот. И здравје Боже ќе се прави таму напролет. Значи ќе биде некако поврзано со тоа од Ровиња да се продолжи приказната за да ќе биде нешто спектакуларно. Па сега спектакуларно, но сепак скромно. Ќе биде спектакуларно за тие што ќе дојдат, зависи од бројките и од целото тоа. Кажи ми, песната ја представи на Макфест. Дали мислиш дека Макфест е истиот оној што беше од пред години наназад? Па види, ништо не е исто што било години наназад. Значи се се менува, се се модифицира, на некој начин се модернизира. Но некако порано Макфест беше поим, песните на Макфест се слушаа многу подолго од самиот Макфест, значи тоа се беше едно бројење. Јас ете имав среќа мојата песна да се слуша на радио се уште, значи спотот го изведе тоа скоро 2 месеци после Макфест. Песната без никаква промоција стана едно од послушаните на некои радија, значи на едно од нашите радија беше веќе 2 или 3 недели беше прва на топ листите, така да мене ми се случи тоа што се случува на некои песни на Макфест. Сепак се надеваме дека ќе остане да се слуша во времето и низ времето, затоа што една таква песна весела за љубов и секогаш треба да се наздрави за нешто позитивно. Во спотот глуми жена? Да. А кажи ми, дали она прави проблем ако треба да глуми некој друг? Дали ја може би љубоморна? Па, беше хонорарот малце поевтен за незе, затоа ја зедов. Не, иначе не ми прави проблеми доколку би требало некој друг да глуми, но ете ја сакам во сите мои спотови понатаму она да се појавува како, ако може цело време како главен лик, да, ако не со било каква улога, но цело време сакам да ја појавувам во моите спотови, затоа што сепак сите тие работи што ги правам, од нејзи ја земам инспирацијата. Пример, инспирацијата за Ајде да наздравиме беше нашата љубов, да речем, и убавото време што го поминуваме заедно, така да кога ја имаше таа една муза, да речем, да не ме сватат сега погрешно затоа што некои други ја користат муза цело време, да ги поздравам луѓето. Нема врска кога имаш една таква муза покрај себе, зашто да не ја искористиш. Така да не ми се лути, јас тоа го правам намерно затоа што поубаво ми влијае. А за толку многу обврски потребна е кондиција, колку често вежбаш? Па вежбам... Можеме да видиме дека си фит сега? Да, фала ти многу, вежбам 6 од 7 да ти кажам. Право еден ден си го посветувам на одмор, на, како да ти кажам, чит дей ми е. Можам да се почестам и со хамбургер и со неколку пива. А иначе вежбам скоро, ете, секој ден, 6 дена вежбам во неделата. Сигурно кондицијата
Да, вежбањето ми ја дава, но вежбањето мене ми дава една друга сатисфакција која што ете покрај глумата и сцената и тоа ми е еден вид на празнење, тоа е сполнење со енергија за нови подвизи. Познат си по имитациите. Велат дека го кинеш Кристијан Голубовиќ. Сакаш ли нешто да споделиш со нашите гледачи? Да, сакам имитации многу, тоа е нешто многу интересно. Ме фати малце неспремен. Значи, што беше тоа? Чекај. Постоје хиљаду лепи ствари, мислим. Улазим у казино са мојим другом Джимијем и кажем, ај што си тако сад безобразен? Скини тај Ролекс и дај ключе во Мерцедеса. Па је, шта је бре, пич? Шта је? И така натам. Искина, мислам, у права смисла на збора. Па, ајде, нека биде така, неком се надгледачите, дали да или не. А сега за крај имам еден предизвик за тебе. Добро. Јас имам тука неколку картончиња, ти ќе треба да извлечеш едно и да видиме што е предизвик. Та-та-та-та. Фейсбук. Да ми покажеш последниот разговор од Фейсбук. Ајде. Да видиме дали е нешто интересно. Без криење, без лагање. Од месенџер мислиш, така? Да. Имава една група со другарите. Тале unsent a message е последно. Значи било нешто. Не знам што било, на вистина не знам што било. Но еве се смеев со другар ми се бајлео на Вибер. Пушти една порака, е тоа ми интересно, пушам да ти го прочитам. Вика, ако умриш на есен, за тебе нема зима. Тоа ми го пушти се бајлео никде никъде. Викам, добро, да си жив и здрав. Ала ти што беше наш гостин, што прихвати поканата и по среќа те чекаме со втора песна. Да, фала ви значи и на вас. Продолжете да го правите ова, интересно и се надевам дека ќе стигнете милионски бројки на гледаност. Фала ти многу. Уживи. Ludi spomeni da trčale na dožd razgovor.